Ви благодарам на сите за присуството. Го честитам најрадосниот празник во христијанството со традиционалната честитка Мир Божи, Христос се роди. Посакувам мирни празници, посакувам весели празници на сите верници кои денес овој празник го празнуваат. Ова е традиционален повод да се собере семејството, да се соберат најблиските, да се покаже почит, да се покаже грижа. Посакувам денот да помине мирно, а мирот во овие турбулентни времиња ни е и тоа како потребен за да можеме да продолжиме општеството да го градиме, да биде праведно, да биде толерантно, да биде слободно. Ние во минатото имплементиравме политики кои што граѓаните вистински можеа да ги осетат, да живеат подобро, побезбедно, побогато, младите тука да ја гледаат иднината. Имплементиравме политики кои што доликуваа на развиени општества, општества во кои никој нема да се чувствува помалку вреден, без разлика дали станува збор за етничка, дали станува збор за национална, верска, некаква културна, родова, полова или сексуална ориентација. Посакувам да сите заедно градиме општество во кое што никој нема да биде дискриминиран. Ви благодарам.